Стопанската комора на Македонија на 47 страници на владата и напиша забелешки за новиот закон за работни односи. Детали од забелешките собствениците ќе презентираат во периодот што следи, но главниот акцент се става на интересите на работодавачите за зголемување на продуктивност на работниците, поголема конкурентност и профитабилност на компаниите и интересите на работниците за соодветно валоризирање на сработеното и остварување повисоки примања. Неопходен е закон кој односите меѓу работниците и работодавачите нема да ги гледа низ призмата на спротивставени страни, туку на партнери кои заеднички делуваат кон остварување на своите интереси. Велат од Стопанската комора, свои предлози за унапредување на законот за работни односи имаат и од синдикатот. Оно што е најбитно, се оно што е претходно предвидено со закон и колективен договор, во новиот закон стои дека доколку помине рокот од две години на колективниот договор, имаат време уште една година за се договараат странките, но доколку не се договорат, одредбите не важат. Тоа значи додатоци на плата, регулирање на годишен одмор, договори за работни односи, услови за работа, тето тоа пропаѓа. Така да, мислам дека тоа е најсуштинско нешто што може во моментов, во кратки црти да ви го кажа. Важечкиот закон за работни односи е донесен во 2005 година и од тогаш до денес е менуван дури 26 пати. Има уште 13 одлуки на Уставен суд со кои се укинати некои членови од законот.